Голем број од случаите на ковид-19 во Гевгелија имаат потешка клиничка слика со бронхопнеумонија и потреба од сериозно лекување, велат од Центарот за јавно здравје. Оттаму потенцираат дека ова е очекувана ситуација откако вирусот поминал низ помлади и поздрави луѓе, со што се враќа во посилна форма. Гледајќи ги процентите, ние се поклопуваме со истите проценти на ниво на држава. Зошто е тоа така? Затоа што веќе вирусот помина низ една, не, вака да речеме, имуна популација, млада популација, која не ги почитуваше препорачаните мерки, така да сега веќе се враќа во една посилна форма, така да сите овие пациенти што ги гледате постојано пред ковид центарот, кои доаѓаат да си примат терапија или да се тестираат, се веќе со пројавени симптоми, да не речеме некои поголемиот дел и со сериозни симптоми, со бронхопнеумонии, кои бараат, значи, сериозно лекување. Така да, рековме, таа недисциплина си го стори своето и сега сме, наместо да превенираме ние, да поминеме некако полесно, ние сега ќе мораме да одиме по потешкиот пат, значи со лекување на пациентите. Зголемениот број случаи отвори потреба и од дополнителен капацитет, па болниците се обидуваат да адаптираат дел од постоечките капацитети или да доизградат нови. Дека очекуваме црно сценарио, значи сите работи се предвидени однапред. Тие се некои правила кои едноставно си течат тековно. Меѓутоа, ние се подготвуваме превентивно, затоа што да ги прошириме капацитетите, за да не не, што викаме, фатат во небрано. Модуларните болници, нели, закаснија малце, задоцнија, се извинувам, малце, така да ние мораме, сакале или не, да ги прошириме капацитетите на амбулантскиот дел, каде што ги тестираме, нели, сомнителните пациенти и во исто време се лекуваат пациентите кои сѐ уште не ни се докажани. Значи, имаат сомнителни симптоми, но не се излезени нивните резултати, односно не се позитивни. Така да се доградува еден нов дел во кој ќе имаме седум-осум кревети, заедно со другите околу десетина кревети, што ќе ги компензира тие капацитети кои ги очекуваме, нели, од модуларната болница. Значи, ние мораме да гледаме малце понапред и предвремено да ги створиме условите за лекување на истите пациенти. Заради зголемениот број на случаи со ковид-19, Гевгелискиот штаб за заштита и спасување одлучи да се затворат влезовите на градскиот пазар и да функционира само еден влез, а затворена е и градската капела.